Учениците не дојдоа на часови во средното училиште Никола Карев во Струмица. Професорите се во училиштето, но настава нема. Најавениот штрајк се одвива без проблеми, според синдикалните представници има единство и поддршка помеѓу колегите. Единството е големо, може да кажам за прв пат сме едногласно сложени во барање, во нашите барања и така, мислам дека на крај крајба сепак треба да се седне на маса, да се дискутира. Мислам дека представниците од владата ќе изнадат некое решение и час поскоро ќе се врати проблемот на маса и ќе се реши проблемот на маса, а со тоа и учениците да се вратат на своите училишни клупи. Штрајкот ќе трае се до постигнување на договор. Од синдикатот велат дека нивните барања се реални и оправдани. Да, вака, во штрајк се стапува со донесување на одлука. И од штрајк се излегува исто со донесување на одлука. Се зависи, ќе повторам, од одговор на нашите барања што ги поставаме. Барањата се едноставни. Ние за волја на вистината, јас би сакал на гледачите да посочам дека наставниците и професорите се во моментов најсоцијално одговорни работници. Тие се единствени кои се откажуваат во моментов за една третина од платата која треба да ја взимат. Односно, наместо 45.000 денари по колективен договор, тие во моментов се откажуваат и се сложни на 30.000 денари. Тоа е за една третина. Кога би го пратиле сите овој тренд, почнувајќи од премиери, пратеници, директори, обвинители, инспектори, судии, па јас гарантирам дека ќе има пари и за земјоделци, и за пензионери, и за ред други работи. Слична е атмосферата и во другите струмички училишта. По најавениот штрајк, учениците во основното и средното образование денеска останаа дома.